Благословен е нашиот Бог, постојано, сега и секогаш, и во вечни векови. Амин. Ето така. Повелете. Ајде. Па, пушти го овде. Овде. Ето. Да не ја скршите тегла. Нема, нема. Нема. Ајде. Ајде, пушти го тука, јас. Ето. Нема да удариш ова. Нема. Нема тегло, вика. Добро. Толку ли, три дена? Толку, сега бетонот нека го донесев. Ајде, ставиме прво лопата овде. Ето. Ајде, па. Чиде. И донаторката нека. А може да чека. Исто, исто. Ако приди, не е тешка лопата. Па, полека, полека. Полека, малку за Само Денис, има тој ќе Ако приди, приди малку само. Да не падне на Нема, нема. Малку, не мора да се Не мора помалку. Е, да оставиме другите. Ето. Добро. Одлично, одлично. Е, добро. Тамане. Добро. И извршил голем труд, четвороношки одел дури. И Бог му простил и го примил во Царството Небеско. А пак Јов бил во богатство, но Ама па ти цела околица. Трајче Тоне. Моментално сме во демонстрација. Случајно, пред година и пол бев присутен во ова село, кога слушнав дека треба црквата да се смени кровот, поради тоа што тече вода внатре, се уништуваат фреските. Побуден од љубовта кон црквата и кон верата, се нафатив да помогнам да може да се смени тој кров и да се изгради нова камбанарија која што е бутната за време на Втората светска војна. И денеска почна дел од тоа. Здраво, јас сум Горан Ивановски од село Страцин. Голема, сакам да укажам голема благодарност до нашиот поранешен пратеник Марјанчо Колевски, што успеа да најде донатор за обнова на црквата Свети Димитрија во село Страцин и изградба на камбанарија. Значи, со голема помош од Марјанчо Колевски, има најдено донатор Трајче Донески, кој донира сопствени средства за изградба на сето спомнато. Же помош до 4 ноември треба да биде завршена истата работа. Значи, реновирање на кровот во црквата и изградба на камбанаријата.